Добро вечер, господине Пасиев. Добре дојдовте во дневникот на Сител. Денеска разговараме за она што се случи практично вчера на Комисијата за одбрана и Законот за државјанство. Вие застанувате цврсто против овие законски измени. Што на левица и пречи во овие законски измени, за кои што предлагачите велат се прават наменски да им се помогне на неколку илјади граѓани? Пречи етничкиот инженеринг, да бидам директен, значи ние сме држава која што по пат на вештачко делење државјанство ја промени етничката структура во државата. Во 90-тите имаше случај кога 92-та после сецесијата 61.000 државјанства се поделија, потоа во 90-тите околу 200.000 државјанства, после војната 2001-2004 со измените на овој постоечки закон се доделија уште 5 до 7.000 државјанства, така што доста е. Мислиме дека ова е too much. Ова го нема никаде во Европа. Овој закон е спротивен на Европската конвенција за државјанство, која ние како држава сме ја ратификувале и имаме обврска согласно уставот да ја почитуваме и не можеме со домицилното право да ја менуваме. Ги разлабавува критериумите до непрепознатливост и 30 години после распадот на една држава да се повикувате на сукцесија и да давате државјанства е налудничево. И затоа ние застануваме цврсто против ова. Велите инженеринг, чиф инженеринг, каде го лоцирате? Помеѓу заев, секогаш, значи има една константа, секогаш кога СДС е на власт има вештачки делења на државјанства на една етничка заедница. Во случајов тоа е договор помеѓу заев и лидерите Села и Гаши. Тие го постигнаа договорот за затворени врати, иако беше најавено дека сите ќе бидеме вклучени, ние како левица не бевме вклучени, гледаме дека и ДПМН не биле вклучени, меѓутоа тие после средбата Мицкоски заев ги повлекоа амандманите и тоа е всушност тригерот кој нас не наведе, именно повлекувањето на амандманите кој е неделовничко и невидено до сега, така што тоа е нелегитимно повлекување и од она што можевме вчера да го видиме, токму тоа беше тригерот поради кој ние се решивме на овој начин, бидејќи сме доведени практично до зид. А најопасен е човек кој е чесен и кој е доведен до зид. Начинот кој што го одбравте е всушност начинот кој што го применуваше Талат Џафери и тој заврши. Најтешкиот начин на филибастеринг потекнува од римското право. Што ќе прави? А јас предавам римско право. Ќе правиме филибастеринг со маратонски говори до недоглед. Тоа значи дека овој закон можеби ќе колабираме дека зборуваме. Значи пазете, има 548 амандмани кои ќе инсистираме да се бидејќи ние се приклучивме кон тие амандмани и не може друг да ги повлече во друго име. Таков е случај, значи координаторот спротивно на деловникот ги повлекол амандманите во име на оние кои ги поднеле. Тоа е невозможно според постоечката регулатива. Така што ние се приклучивме, ние ќе инсистираме на тие амандмани, потоа доаѓаат овие амандмани, потоа доаѓа општ претрес и потоа доаѓа дополнет текст на кој што можеме па и писмено да интервенираме, така што ова ќе биде долга, маратонска, исцрпувачка борба, меѓутоа ние сме решени да истераме до крај, затоа што нема друго чаре со овие, тој јазик го разбираат. Гледате дека Заев разбира само блокади и уцени, тој не разбира добра волја на преговарање. Така е со Грција, така е со Бугарија, така е со Алијанса и Алтернатива, така ќе биде и со левица, веројатно, бидејќи ова е отварање фронт и ние сме подготвени на борба. Но деловникот тогаш кога Талат Џафери го правеше ова, тој цитираше поезија и молчеше, беше сосема поинаков. Сега деловничките правила се малку поконкретни. Се плашите ли дека ќе има начин да ви го одземат зборот, односно тоа маратонско говорење ќе ви го прекинат? Вчера ве прекина? Не, меѓутоа ја прекина седницата, не ми го одзема зборот и не можат да ми го одземат. Во 30 годишна историја не се случило на комисија да биде одземен збор. Во поглед на деловникот, горе-долу исти се одредбите во смисла на тоа дека пратеник може да зборува по одредена тема колку сака. Како што видовте вчера, јас не читав поезија, не се оддалечив од темата, јас цело време зборував за темата, односно за добивањето на државјанство по пат на сукцесија, така
така што јас ќе се држам до темата и нема да има причина да ми го одземат, а и нема да се дрзнат да ми го одземат, бидејќи тоа ќе значи дека филибастеринг од позиција на власт, кога ќе дојдеме ние на власт, нема никој да применува, тоа значи сите амандмани ќе им ги фрламе во корпа, доколку тие се осмелат тоа да го направат. Меѓутоа јас сум сигурен дека нема да го направат, бидејќи тоа е отварање практично војна со левица, а ние сме незгодни играчи, особено од позиција на власт. Така што ќе знаат дека тоа е смртна пресуда за тоа кога тие ќе бидат опозиција. Ќе не можат амандман да се поднесат. Незгодни играчи, се да само обвинува дека играте со ВМРО ДПМН и дека ова ви е смислено тие да ги повлечете амандманите и вие на овој начин да блокирате. Имате договор со? Не, јас се сомневам дури дека ВМРО има договор со Алијанса и Алтернатива да го пушти овој закон. Впрочем, ако видовте од средбата Мицкоски Заев, тие отидоа да се договараат за пописот, практично се договорија за легализација на дивоградби и за повлекување на амандмани на закон за државенство. Така што мислам дека Добро, тоа беше направено во името на ковид мерките. Се согласувате сигурно дека беа потребни. Видете го тука блефот кој го направи Алтернатива, тие не ги и Алијанса, тие не ги повлекуваат, се уште се блокирани 28 закони од нивна страна или 21 колку. Така што ние од денес почнуваме фајтерски и ние почнуваме со блокада. Денес го блокиравме законот за урбанистичко планирање. Ќе следуваат нови блокади, се додека не достигнеме таа бројка од 21 веројатно. Меѓутоа ќе таргетираме, бидејќи нашите ресурси се ограничени, не можеме ние како овие големиве кои имаат по 40 на пратеници, ние сме само двајца, меѓутоа машки фајтерски ќе бидејќи тој јазик го разбираат, нема друго кај овие. Обратно, спротивно на СДСМ, ВМРО вели дека играте со СДСМ, дека им правите услуга на Заев и на СДСМ секогаш кога тие не можат да се споразумеат. Искрено не ми гајле што велат ни ВМРО ни СДСМ, тие знаат дека ние не сме под ничија контрола, ниту под нивна, ниту под калето, ние сме едноставно искрени левичари кои ги следат основските идеали и за тоа ќе гинеме во собрание, за тоа сме пратени тука и така и ќе постапуваме. Што ви пречи пак во законот за урбанистичко планирање? Значи, вака, ние како левица на последниот президиум стратешки се донесовме одлука дека како пратеници во иднина ќе блокираме се што е поврзано со урбана мафија, со етнотрибализам и шовинизам и со феудализација или наречена приватизација на земјиште. Значи, тие три таргети, тие три теми, секој закон кој ќе дојде во собрание ќе биде блокиран од наша страна, бидејќи тоа е уништување на државноста, уништување на републиката и тоа не смее да помине, барем додека има пратеник на левица во собрание, а на следни избори ќе имаме и многу повеќе пратеници и многу повеќе ресурси за блокада. Впрочем, блокадата не е наш фах, ако мислите, досега ние само го блокиравме деловникот, успешно бидејќи е повлечен, и само еден закон блокиравме практично до денес. Тоа е законот за лични карти, каде што сакаат да внесат етнисити, што е налудничав концепт и го нема никаде во свет. Значи, ние таргетираме сензитивни теми, како што ви кажав, овие три во моментов, и на нив ги ставаме нашите ресурси, но одиме до крај. Денес го блокиравме законот за урбанизам, за урбанистичко планирање, бидејќи е во корист на урбаната мафија. Тоа е сакање она што се гради кај Holiday Inn да се протне, има многу други дупки за побрза урбанизација, за пренамена на земјоделско во градежно земјиште и така натаму, бидејќи не сум стручен, а не се ни они стручни, нашето барање е да се викне фелата и фелата да си го каже нивното и да го подобриме текстот и секогаш ќе инсистираме на наука. Тоа значи се што блокираме нема да попуштиме додека не се викнат стручни луѓе тука да ги сослушаме, да ни кажат што е како е, бидејќи ние не сме експерти за се, а не се ни тие експерти за се. На крај едно кратко прашање, на локални избори сами, каде и сами, секогаш сами на избори, на сите избори левица оди само, бидејќи тоа не е во програма. Постоизборно можно е коалиција на принципиелна антикорупцијска основа, без етношовинизам, без национализми, без уцени и така натаму. Значи, ние одиме на избори сами, овие локални избори. Господине Пасиев, ви благодарам за гостувањето. Благодарам на поканата.